Лозарите во Кочанскиот регион годинава ќе останат со празни раце. На околу десетина денови пред почетокот на бербата на грозијето, евидентно е дека родот ќе биде драстично намален. Лошите временски услови, односно големите температурни варијации и високата влажност во текот на јули и август, кога лозовите насади се посебно чувствителни, се главната причина за лошата година. Овде не треба да се одмине и недоволната заштита што ја примениа производителите, со оглед што обичаено кај нас тоа се прави само до почетокот на јули. Неповолните услови имаат негативно влијание кај целото земјоделско производство, велат агрономите, но најлесно тоа есенва ќе се забележи кај слабиот рот на грозјето. Во лозарството можам да ви кажам дека испод 50, значи 40% дали ќе го најдат приносот кој што бил стандарден во годините. Значи, да, тоа е кај зборуваме 40% од оние кои што се подобри лозари, кои што биле поупорни или кои што имале повеќе среќа во заштитата на своите насади. То, дека некои, да ви кажам, дека нема и да берат. Воопшто нема и да одат да берат. Кај лозовите насади, кај кои заштитата била продолжена и во текот на јули, па и подоцна, оштетувањата се помали. Исто така, различни приноси ќе има во зависност од сортата што се одгледува. Најзастапени се смедеревката и вранецот кај нас, па и воопшто во Македонија, смедеревката е поопорна во однос на вранецот. смедеревка, кој што има, ке, ке берат, ке имат. Додека кај вранецот, само некои што биле упорни, ке успеат да наберат нешто. исто мерло е застапено и во нашиот регион, е многу оштетено, додека кабернето може да, да има понешто да се набере. Освен на малените количини, ниту квалитетот на грозјето нема да биде на задоволително ниво. Особено овие последните дождови кои што се деновиме допринесуваат да шекерните единици бидат многу намалени. Во моментот, винарските визби кои што откупуваат и редовно го мерат количеството на шекер во гроздот, значи кај вранецот имаме 19%, 19 милигани, кое што е на границата на откуп значи тоа се подобрите. и послабо од 19. Додека ке смедревката максимум е 15 во моментот. За покачување на шекерните единици кај грозјето може да влијае евентуалното затоплување на времето во наредните десетина денови пред гроздоберот. Сепак, тоа нема драстично да помогне да се намалат загубите што ќе ги претрапат лозарите во целиот источен регион.